се согласиме дека градот не е оно што представуваат неговите градби, туку тие се еден декор на луѓето кои живеат таму и преку тој декор можете да видите како луѓето се однесуваат сами кон себе, тогаш ќе видите дека она битола која некогаш беше прекрасна. Мислам во тој аспект со убави фасади, со чисти улици, со зеленило, со улици кои се мија еднаш или два пати во денот, сега е град на пепел, прашина, на разурнати фасади, луѓе кои го фрлат отпадокот таму кај што ќе стигнат. Тоа само по себе ќе ви каже дека луѓето кои живеат во овој град и го сочинуваат градот или му ја даваат душата на градот, всушност се еколошки мртовци, односно луѓе кои немаат поима што значи да си ја чуваш животната средина. Тоа е исто како да, со извинување, да уринирате во дневната соба додека гледате телевизија, например. И тоа воопшто да не ви смета. Значи, колку и да звучи безобразно, таков е односот на луѓето кои живеат во Битола кон онаа средина во која го поминуваат своето секојдневие. Значи, градот Битола еколошки е мртов, а за чудо имавме посета од еден човек кој се занимава со екологија и живее во Германија, германец по род, прв пат дојде во Македонија, но со Битола. И кога го однесовме секаде околу градот, значи почнувајќи од Пелистер, како најстар национален парк на Балканот, потоа рамницата Пелагонија и сето она што значи Битола, како во шега, но сигурен сум дека тоа го мислеше сериозно, праша дали луѓето кои живеат овдека се излезени од ментална болница или установа, или се навистина нормални луѓе. И ако подобро размислите, ако сето тоа добро го видите, и ако вам ви умираат по 1000 и нешто луѓе годишно, а ви се раѓаат само 800 и тоа грото од нив умираат заради како последица од несоодветното однесување кон животната средина, значи загадување од секое поле, ќе ви каже дека во Битола живеат навистина еколошки мртовци. Битола е еколошки сосема мртва. Мислам дека, не сакам да тврдам, да кажам дека е така, но јас ќе кажам дека мислам дека Битола во периоди ги менува своите причинители за него, за нејзиното загадување. Во континуитет, знаеме, РЕК Битола како производител на електрична енергија, согласно сите правила и прописи, неусогласувајќи го својот процес на производство на електрична енергија со еколошките стандарди, е во континуитет загадувач. Тоа е докажано, тоа не треба да постојат еколошки здруженија, бидејќи постојат испитување резултати од јавни, од државни институции. Неодамна професор Стафилов заедно со тим професори изнесе резултати од нивните анализи на почвата во Пелагонија, кои се страшни, мислам, катастрофални. Резултатите за загадениот воздух се исто така страшни и катастрофални. Значи, согласно сите досегашни резултати, се знае дека во Битола во континуитет најголем загадувач е РЕК Битола и неговото производство на електрична енергија. Во зимскиот период, одошно во оној зимски период од 15 октомври до 15 април, како ли се смета таа грејна сезона, Битола се само задушува од несоодветното загревање на домаќинствата, бидејќи таа топлификација која беше секогаш проект на политичките партии никогаш не се реализира, што значи дека и загревањето на домаќинствата во најголем проценти ја загадува Битола. И тука се несоодветните фабричиња, мали пекари кои на несоодветен начин произведуваат храна, односно го произведуваат хлебот, бидејќи жито Битола за жал се затвори. Така да мислам дека некоректно е ако речеме дека еден и само еден е загадувач на Битола, но тоа е редоследот. Битола е во континуитет најголем загадувач. Домаќинствата се загадуваш во грејната сезона, а континуирано и оние мали капацитети производствени исто така се големи загадувачи, секако и во одреден дел и со обраќајот. Иако имаме проценти некој колку загадува, но и 1% да загадува, тоа треба некако да се реши. Бидејќи ова прашање можам накратко да го одговорам, мислам дека е единствена или прва организација која реално ја представи целата слика, но сакам и ова прилика, иако секоја прилика е користам да го нагласам тоа, организацијата за нас се работи е здружение за развој и активно делување и поттикнување на граѓанскиот сектор. Значи нема ниту еден експерт за екологија во своите редови. Експерти за екологија станавме силом прилики, ако можам така да кажам, да употребам една изрека. Создавајќи едно такво здружение, на таква организација, сакавме да видиме и да направиме хронологија на проблемите со кои нашата организација би се занимавала, би ја развивала свеста кај граѓаните и би ги поттикнувала активно да се вклучуваат во решенијата на секој проблем кој ја засега Битола.
и анализирајќи го тоа, дојдовме до резултат дека прва работа за која луѓето не се свесни е токму загадениот воздух и загадената животна среда и токму на тој проблем веројатно најмногу време посветиме, бидејќи тој проблем нема решение преку ноќ, ниту пак решението е од година, две или неколку децении, значи за тоа треба многу поголемо повеќе време, но нашата цел беше само да поттикнеме, да ги информираме граѓаните и да им кажеме нивната улога во овој процес. Мислам дека успеавме да бидеме двигатели на свеста или воопшто разговорите кои се водат за загадувањето и на тоа сме посебно горди. Иако во периодот во кој работевме сигурно направивме некои погрешни проценки што се однесува до представувањето пред јавноста, многу луѓе не карактеризира како политичка организација, блиска на една или друга политичка партија, секогаш јавно, транспарентно и сега да ќе известуваме и ќе објавуваме дека ние немаме никаков контакт, ниту сакаме да имаме контакт со било каква политичка партија, бидејќи, за жал, погрешните политики на сите до сегашни политички партии кои биле власно во Битола, биле погубни за Битола и тоа е факт, тоа е показател и тука нема што поратаме та збору. Сигурен сум дека социјалниот момент е оној кој битолчани, ако се свести, ги тера да не преземат ништо, бидејќи Битола беше град со голема индустријска зона, со многу фабрики. Битола е град кој е во два наврати плячкосуван, во буквална смисла на зборот плячкосуван, почнувајќи од распадот на бившата Југославија, на бившата држава, кога тогашната Стопанска банка им заплени еден куп девизи кои луѓето ги печалеа надвор по белиот свет, потоа оно што се случи со ТАД банка, потоа таа транзиција на испуштени луѓе од работа, немање работа, гладување, зависење од оние кои се надвор, и сето тоа луѓето ги направи да се вовлечат во себе и да се борат за парче леп, за корка леп. И веројатно таа борба и доаѓање до таа екзистенција ги направи луѓето да се задоволни и често пати во Битола ќе слушнете сега во последниве десетина години, може би неколку години помалку, ќе слушнете добро е, имаме во фрижидерот нешто за јадење, сметките ги платиме навремено и фала му на Бога живееме некако, иако според сите стандарди тоа се вика преживување, живот е нешто друго, а битолчани помнат на еден малку поубав живот. А веројатно тоа е тоа што луѓето ги тера да не се јавно освестуваат, иако сигурен сум дека се свесни. И таа социјална неправда кон нив, мислам дека ги прави еколошки мртовци во ова прашање.